Расте бројот на семејно насилство, особено во периодот за време на ковид пандемијата. Освен семејното насилство, физичко и психичко, значително зголемен е и процентот за насилство на работното место. Морам да забележам дека повеќе од 40% се зголеми бројот на пријавувања на случаи на насилство врз жени, особено на насилство, на семејно насилство, меѓутоа и насилство врз жени на работно место, што е многу интересен податок кој што веројатно ќе ги интересира и сите релевантни кои што се засегнати со оваа област. Што се однесува на ниво на држава, регистрирани се 662 случаи на семејно насилство, а интересен е фактот што над 100 мажи се жртви на истото. Според нашите податоци собрани од 30 меѓуопштински центри за социјална работа, во овој период се евидентирани 662 нови жртви на семејно насилство, од кои што 463 се жени, 116 мажи жртви, деца имаме 83. Сето ова беше презентирано денеска при посетата на министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчовска на невладината организација Ехо во Штип, со цел промоција на можностите за бесплатна заштита и помош на жените и децата кои трпат насилство.